Хирошима денес, 74 години по нуклеарниот напад, изгледа недопрано, како ништо да не се случило, како жителите на овој јапонски град од секогаш да живееле во спокој, дисциплинирано, во чиста околина, својствено за Јапонија. Воздухот чист, нормален, ништо во Хирошима денес не подсетува дека тука, пред 74 години се случил хоророт на човештвото. Не покажува дека луѓето го доживеале пеколот во вистинска смисла на зборот. Но тоа е првичниот впечаток што се добива кога ќе се пристигне во овој јапонски град сместа на островот Хоншу. Колку подолго престојувате тука, по разговор со локалните жители и по посетата на Мемориалниот музеј на мирот во Хирошима, сваќате дека во колективната меморија на луѓето од генерација на генерација се пренесува стравотниот настан кој се случил точно денеска пред 74 години. Откако Јапонија ја отфрла постдамската декларација, сад почнуваат да ги разгледуваат можните цели за нуклеарен напад уште во пролетта 1945 година. Потенцијалните цели требале да бидат урбани области, со цел психолошкиот ефект врз Јапонците да биде поголем. Листата на кандидати е стесната на неколку градови: Хирошима, Кокура, Нигата или Нагасаки. Нигата отпаднал, а на 2 август Хирошима било означена како првата цел на напад, закажан за 6 август 1945 година. Лешеви на сите страни, потечени од високата температура на која биле изложени. Преживеани со отворени рани по телата, од кои излегуваат црви. Луѓе кои поради изгорениците не можеле ниту нормално да ги држат рацете покрај телото и морале да ги кренат пред себе налик на зомби, е гледката што можела да се види тогаш во Хирошима. Ми имаше можност во градот да разговара со 80-годишна јапонка, учителка по пијано, која го преживеала нападот и во чија меморија се уште останале ужасите што таа и незините сограѓани ги преживеале на 6 август 1945 година. Кацуко Кувамото тогаш имала 6 години, се сеќава на деновите пред нападот, време на Втора светска војна, Јапонија се бори на страната на Уската, а граѓаните се соочуваат со глад. Тогаш тргнала во училиште и била пресреќна. Кога почнав да одам во основно училиште, американските авиони B-92 често пати надлетуваа над градот и секогаш нивното надлетување беше најавувано со сирени, вели таа, и појаснува дека само што почнала да оди на училиште, властите издале наредба сите деца во градот да сиселат од него во периферијата и да престојуваат кај некој роднина. Таа и незината сестра, која во тоа време имала 8 години, биле испратени кај роднина надвор од градот. Нивната мајка останала да живее во семејната куќа, која се наоѓала на 1,3 километри оддалеченост од хипоцентарот, а нивниот татко бил регрутиран од војската бидејќи било време на војна. На 6 август 1945 година светот го доживеа првиот напад со нуклеарна бомба. Тој ден без никаква најава, малото момче удри во Хирошима. Кувамото била на училиште. Вели во тој момент од силната експлозија целата зграда почнала да се ниша како дима земјотрес. Стаклата на прозорците се распрскале на сите страни и сето тоа било проследено со стравотно гласен звук. Нуклеарната реакција предизвикала емитување на огромно количество енергија во мошно кусо време. Се проценува дека температурата во центарот на експлозијата достигнала 4000 целзиусови степени. Нешто величенствено, прекрасно, преубава светлина се појави од небото. Вака ја доживеал бомбата пред да удри на копното, еден во тоа време средношколец кој работел на патот во градот. Тој раскажувал подосна на Кувамото дека пред да стане свесен за ужасот што следи бил мајапсан од тоа што го гледа. Не бил свесен дека таа убавина за мошно кусо ќе го срамни со земја неговиот роден град. Во зоната околу Гранд Зеро било пустош, дрвените куќи биле срамнети со земја. Градбите од подсврст материјал не биле разурнати, но сепак биле оштетени со искршени прозорци, беснел пожар на сите страни. Луѓето изложени на директната топлина на 1 километар од хипоцентарот се здобиле со изгореници од 5 степен или полоша. Оние кои биле во зоните на 3,5 километри од хипоцентарот имале изгореници од 1 до 4 степен. Билансот на загинатите на денот на нападот достигнал 80.000 лица, но подоцна таа бројка ќе се зголемува. Семејната куќа на Кувамото се наоѓала на 1,3 километри од далеченост од местото каде што е фрлена бомбата. Куќата била разурната до темел, а незината мајка била затрупана во урнатините. Мајката на Кувамото воопшто не можела да се движи. Ја спасиле соседите кои преживеале и сите заминале од тоа подрачје на градот. Незината мајка останала во така наречената црвена зона на градот. Откако закрепнала, се упатила да ги најде своите две ќерки, но не можела да стигне до куќата на незините роднини. Никој не можеше да свати колку голема и моќна беше таа експлозија, дека толку голем дел од земјата може да биде зафатен од пожар. Сите членови на семејството во кое престојував не можеа да сватат што се случило. Еден од моите роднини одлучи да замине да ја бара мајка ми. Но поплучило. Всушност и не знаеле за што станува збор.
потоа таа со сестра и тетка изаминала да ја бараат нивната мајка. Стигнавме до оддалеченост од 500 метри каде претходно беше нашиот роднина. Видовме голем број лешави, расфрлани на секаде. Ги гледавме внимателно поради можност на некој од нив да не биде мојата мајка. Беше лето, најтоплиот период во Јапонија. Можете да се замислите како изгледа мртво тело изложено на жештина. На секаде се шираше одвратен мирис. Не можевме повеќе да издржиме. Главите на сите тела им беа по 1,5 пати поголеми од вообичаеното поради изгорениците и тешко беше да се препознаат, вели Кувамото. Гледале преживеани и ранети луѓе на секаде. Некои од нив жедни се упатиле кон реката за да се напијат вода, несвесни за тоа што се случува, несвесни дека станува збор за атомска бомба и за радиација. Една голтка од водата била доволна за да се забрза нивната смрт. Телото освен од надвор, со пиење на водата се здобивало и со внатрешни изгореници. Реката која тече низ Хирошима била исполнета со мртви тела. Болниците биле оштетени. Не можеле никако да им помогнат на преживеаните, освен да им понудат да легнат на земја и самиот персонал страдал од повреди полоша и полоша. И диагностицирале рак на белите дробови, потоа на лимфните жлези, а на крајот била погодена и од рак на мозокот. Починала 15 години по нападот врз Хирошима. Како последица на разни постефекти од фрлањето на бомбата, со која се забрза завршувањето на Втората светска војна, до крајот на 1945 година биласот на загинатите достигна 140 000 луѓе, а до денес тој биланс е над 300 000 луѓе. Кувамото денеска живее со сеќавање на ужасот, но вели дека не чувствува гнев кон САД или кон која било друга држава во светот. Благодарна е што преживеала и се радува на секој момент, особено на оние поминати со незините три внуци. Во непосредна близина на Гранд Зеро се наоѓа меморијалниот центар на Хирошима. На самиот влез во зградата има голем часовник кој ги број деновите од нападот, но исто така ги број и нуклеарните тестови кои се вршат денеска во светот. На секаде во него се изложени експонати од полуништени предмети, облека, покутнина, велосипеди, но има и фотографии од лица кои починале на самиот ден, но и подоцна како последица на разни заболувања поради изложеност на радиација. Во него има и реплика од бомбата «Малото момче». Бомбардерот B-92N0G во 8 часот и 15 минути по локално време, од висина од 9600 метри, ја фрлил бомбата, наречена «Малото момче», која по 43 секунди експлодира на 600 метри над земјата. Бомбата била ураниумска, во неа имало ураниум-235. Енергијата ослободена од експлозијата на оваа бомба била еквивалент на 16 килотони TNT. Бомбата тешко околу 4 тони за секунда ги убила сите што биле во радиус од 500 метри и уништила 90% од градот. Околу 45 минути по експлозијата почнал да паѓа црн дошт од радиоактивни честички. Во музеот може да се видат и едни од ретките фотографии, изработени од Йошито Мацушуге, директно по нападот, кои сведочат за ужасите низ кои поминале жителите на градот. Хирошима и Нагасаки остануваат сведоштво за ужасот на употребата на нуклеарното оружје. А доколку дојде до нуклеарна војна во светот денес, огромен број на луѓе ќе бидат ранети или убиени на лица место веднаш по експлозијата. Дополнително, радиоактивна прашина и други честички ќе се прошират во стратосферата, каде ќе ги блокираат сончевите зраци, предизвикувајќи опаѓање на температурите. Како последица на тоа ќе дојде до нуклеарна зима, која ќе биде глобална и ќе трае со години. Нуклеарната зима ќе има свој ефект врз производството на храна. Луѓето ќе гладуваат. Последиците ќе бидат несогледливи.